Над 10.000 деца мигранти се смета дека се исчезнати на територија на Европската Унија во последните две години. Народниот правобранител во Скопје побара поголема грижа за децата мигранти од сите држави на Балканот. Според Детската амбасада Мегеши, доколку Македонија дозволува илегален влез и транзит на децата бегалци низ својата територија, тогаш станува соучесник во нивната трагедија. Во последните две години преку Македонија поминале околу 10.000 деца мигранти без придружба. Овие деца се лесна цел за нивна злоупотреба и киднапирање, велат од Канцеларијата на Народниот правобранител. Како што велат оттаму, за оваа категорија на деца потребна е поголема грижа од македонските власти, но и земјите во регионот. Зборуваме за бројка од 8 или 10.000 непридружувани деца, а во моментот, од увидот што го направивме неодамна во крајот на ноември за потребите на оваа конференција, односно овој тематски состанок, покажува дека непридружуваните деца се сместени во безбедносната куќа заедно со другите категории на лица во ризик, при што нивната бројка во моментот изнесува четири, односно пет, заедно со непридружуваното дете за кое што интервениравме во привремениот транзитен центар во Табановце. Повеќе од 10.000 деца без трага исчезнале во земјите од Европската Унија, се вели во извештајот на Европол. Со негрижата за оваа категорија на деца, со дозволувањето тие да транзитираат низ државата, Македонија стана соучесник на трговците со деца и белоробје, вели Драги Змијанац, основач на Детската амбасада Меѓаши. Недозволиво е Република Македонија, која е потписник на Конвенцијата за правата на детето, ги штити најдобрите интереси на децата, да дозволи илегално преминување на деца мигранти, деца бегалци во Република Македонија без придружба. Уште позаканувачки е по безбедноста и сигурноста на децата, тие да бидат не само грабнати и киднапирани, туку да исчезнат од мапата на евидентирани во Република Македонија. Македонија станува соучесник, а уште повеќе ако истите тие деца бидат неевидентирани и изгрижени во транзитните центри. Во моментов во привремениот камп Табановце се наоѓаат 35 деца, додека во Гевгелија се 48. Според координаторите на овие кампови, кај нив нема деца без придружба. На тематскиот состанок посветен на децата бегалци и мигранти присуствуваа народни правобранители од неколку држави од Југоисточна Европа, како и меѓународни организации кои работат на заштита на децата. Хелсиншкиот комитет за